Позната е гладта на нашиот народ, особено на оние кои се мртви гладни. За нив и за сите кои изнаоѓаат интересни начини да се справат со неа, во хуманата сторија на Вчерашни. Импровизирана библиотека, поткршени полици, десетина книги и еден нецелосен том. Вака живее 42-годишниот Ване Пецовски од Велес. Единствени книги кои во месецот ги има на располагање се оние останати од неговиот дедо. Но ниту тие не се доволни да го помине месецот. Веќе две години во домот на Ване никој не дошол да му подари или позајми книга. Најмногу го плаши претстојното лето, кога тој најмногу седи дома и чита книги, а книги за читање нема. Нема ниту за него, ниту за неговата сопруга и двете деца, кои се мртви гладни за знаење. Овај човек едвај се снаоѓа. Малкуте роднини кои ги има го заборавиле, па сега бара помош од хуманите луѓе. Добар ден, се извинувам. Книга некоја да ми се најде, нешто за читање, не сум читал ништо три дена. Ќе ве молам, ќе ви бидам многу благодарен. Ќе благодарам многу. Господ здравје да ви даде. По објавената сторија на Вчерашни новости, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, познат по својата хуманост, експресно реагираше и купи пакет книги „1000 зошто, 1000 јебига“, кои на свечена церемонија ги додели на Ване и неговото семејство. За Вчерашни новости од скромниот дом на Ване, со скромната библиотека, на Јужен булевар, лево од семафорите, Достоевски Спасе.